Слободниот пристап до пазарот на труд за граѓаните од Македонија, Србија, Албанија се овозможи во рамки на иницијативата Отворен Балкан. Ова како резултат на заложбите на овие три држави во насока на дополнителна соработка покрај во останатите области во областа на слободно движење на работници на територијата на овие три држави. Како што можевме да видиме, со подпишувањето и на потребните протоколи се заокружи процесот за обезбедување на потребните предуслови за самото функционирање на овој улесен пристап до пазар на труд, со што всушност се постигна и самата цел која што беше утврдена во рамки на овие три држави со првично склучениот договор за слободен пристап до пазар на труд, а тоа е пред се улеснување на самите постапки за слободно движење, односно овозможување на вработување помеѓу овие три држави. Впрочем, во овој главниот бенефит или придобивката на заграѓаните од овие три држави во насока на олеснет пристап до вработување и тоа преку користење на електронски услуги во овие три држави, за разлика од досегашните редовни постапки за вработување на странци, кои што впрочем предвидуваат и дополнителни чекори или постапки за регулирање на престој по основ работа или пак за издавање на работна дозвола. Кога сме кај самите електронски услуги, можеме да кажеме дека слободниот пристап до пазар на труд во рамки на иницијативата Отворен Балкан генерално се остварува во два чекори или две фази, кои што главно можеме да ги дефинираме. Најпрво, лицето треба да се најави на порталот за електронски услуги во државата чиј државјанин е и да побара да му биде издаден Отворен Балкан ID број. Откако ќе му биде изведен вакви од Open Balkan ID број, во втора фаза, во второ чекор, лицето треба да се најави на порталот за електронски услуги во државата каде што сака да бара работа или да се вработи, па така за граѓаните од Србија и Албанија кои што сакаат да работат во Македонија, истите најпрво треба да се најават на услуги GovMK во Македонија со цел поднесување на барање за слободен пристап до пазар на труд, односно да добијат сертификат за истото. Ваквото барање се проследува најпрво до Министерството за внатрешни работи со цел постапување или во рамки на законските надлежности, а со цел издавање на привремен матичен број за странец. Откако ќе биде издаден ваквиот привремен матичен број, се проследува до Агенцијата за вработување и всушност Агенцијата е надлежната институција за издавање на самиот сертификат за слободен пристап до пазар на труд, во кој што имено и се впишува овој привремен матичен број за странец. Оно што е битно дека овој сертификат лицето го добива преку својот профил на услуги GovMK. Битно е да се напомене дека самиот сертификат означува потврда дека лицето му е возможен слободен пристап, односно може да бара работа и да се вработи во конкретната држава каде што го побарало тоа, но реално бенефитот од ова право лицето го остварува од моментот кога ќе реализира конкретно вработување кај конкретен работодавач. Како што кажав, сметам дека е се уште рано да зборуваме за анализа и бројки или пак оценување на интересот од примена на ваквиот слободен пристап до пазар на труд. Сепак потребно да помине определен период, барем неколку месеци, за да можеме да го оцениме интересот и користењето на овој улеснет пристап до пазар на труд за граѓаните од трите држави. Период кој што пред секи ни овозможи да го оцениме ефектот или резултатот од самата мерка, а потоа секако и да ги согледаме реалните бројки и потреби на лица кои што навистина планираат да се вработат или ќе се вработат во некоја од соседните држави. Во моментот, оно што можеме да го кажеме, дека има околу 2000 издадени Отворен Балкан ID бројови, вкупно на ниво на трите држави, но повторно ова е само број на издадени Open Balkan ID бројови, односно ова се оние лица кои што се најавили и побарале да им биде издаден Отворен Балкан ID број, и тоа во, ако се имаме во предвид во овој првичен момент од отпочнување со примена и промоција на самата услуга, а колку од овие лица или колку лица воопшто ќе побараат сертификат за слободен пристап и воопшто ќе се вработат во некои од трите држави, ќе оставиме да видиме во наредниот период. Вработувањето и пристапот до работа за граѓаните од трите држави се остваруваше досега помеѓу овие три држави, меѓутоа истото во рамките на редовните постапки за вработување на странци, што како што кажав има дополнителни процедури, чекори, проверки. Па токму овдека би издвоиле главната поволност и новина што ќе дојде со отворениот Балкан е поедноставување на самите процедури и очекуваме можеби поголем интерес врз основа на истото.